Второстепениот грчки суд му изрече шестмесечна затворска казна на архимандритот на Македонската православна црква во Грција Никодим Царкњас за наводно дело физички напад врз дете во Аридеја. Според Царкњас, судскиот процес бил монтиран, а казната по налог на Министерството за правда и полицијата. Ова е форма на притисок на грчките власти кон мене, една од многуте. Досега Царкњас тврди дека е оштетен од грчките судови за над 60.000 евра. Грција македонското прашање сака да го реши со деца, не и со дипломати и не и со вистината. И така, за да го плаше народот, ама тоа не може да успее. Тя наплаша со судна, со малтретирање економски. Таа е стара пропаганда на Грците. Настанот се случил пред 7 години. По прослава на патронен празник на Технолошкиот факултет во Воден, група млади луѓе, пеејќи ја националистичката песна „Прочуена Македонија“, со камења му го демолирала домот. Царкњас реагирал во одбрана, но далеку од тоа да го претепал момчето, кое тогаш имало само 12 години. Во судскиот процес момчето признало дека употребувало националистичка реторика. Лекарите не констатирале тешки телесни повреди, како што се обидувале да докажат неговите родители. Царкњас за тоа поседувал и документ. Ние имаме книга што веле лекарот, таква работа немаше. Таа книга му ја дадоме, ама книгата не ја прифатија, прифатија на полиција. Што кажа полиција? Знаете, у Грција што ќе каже полиција, тоа е вистина. На пресудата за шестмесечната затворска казна, архимандритот Царкњас рече имал соодветен одговор, но во интерес на процесот не го соопшти.